Со децении наназад па и сега, нашата сцена може да се пофали со висококвалитетни песни, но постојат и онакви од кои ќе мора да посетите стручно медицинско лице, доколку ги преслушате, па истото да ја провери вашата здравствена состојба и да ви одреди соодветна дијагноза. Тимот на Ексклузив направи топ 5 листа на најлоши македонски песни, од кои очи ќе ве заболат, уши ќе ви откажат. Па бидете подготвени, почнуваме. Александар Ристовски или Принц е еден од оние авангардни ликови на својата генерација, кој е заслужен за ренесансата на македонската поп сцена во 90-тите години и почетокот на 2000-тите. Но оваа песна на Принц наиде на многу критики, нешто што не се очекуваше. Песната „Шарена банана“ брои околу 3800 прегледи на YouTube, каде помеѓу коментарите може да се забележат и доста негативни. Не знаеме дали сте слушнале за Дени, Мени, Милена и за песната „Зелена оаза“, но не сте единствени ако не сте слушнале. „Јас сум Хабиби, прави што ќе правиш“ е стихот кој стана хит уште пред 10 години, но со сигурност нема да се заборави. Затоа сме ние тука да ве потсетиме. На YouTube оваа песна брои околу 70.000 прегледи, а поголемиот дел од коментарите под видеозаписот ќе ви предизвикаат солзи и смеа, ама овој пат на сметка на Дени и Милена. Мора да ми дадеш, јас сум Хабиби, прави што ќе праеш, но едно димче, беби. Мора да ми дадеш. Засвиреа труби, темни облаци се креа, небото се замрачи и целата Велешанката Вале Гулабица пред 4 години направи вистински бум на македонската естрада. Таа стана хит со песните „Нека грмат громови“ и „Џони Далавера“, иако хитовите продолжија да се редат. Сепак славата која ја здоби преку ноќ и го поремети секојдневието, па Гулабица реши да се повлече и да им препушти на другите пејачи простор и тие да почувствуваат барем дел од вниманието кое што го доби таа. Дел од песните кои ја прославија Вале Гулабица, за жал, повеќе не може да се пронајдат на YouTube, но тоа што останало ќе ве потсетиме на „Има ли надеж“. Тежок е овој живот баш, ако пари в џеп немаш, тешко се наоѓа маж, да те сака таква баш. Најпопуларниот јутјубер во Македонија, Стефан Рашковиќ, Стефанатор, реши да се пробои во музичките води, па сними дует со младата музичка ѕвезда Мартија Станојковиќ. Песната е насловена „Што праеш“, односно станува збор за своевидна преработка на хитот „Сакам да те галам“ од 2008 година или дуетот на Паркети и Елена Ристеска. Преработките на песни во светски рамки се голем хит, но за жал тоа не може да го кажеме и за оваа преработка. Шо праеш, шо праеш? Ево моја прегратка, за ништо не се каеш. Шо праеш, само кажи ми шо праеш. Дали си сигурна дека сакаш да останеш? Шо праеш? Шо праеш? Изгледа на јутјуберите во Македонија не им е доволно вниманието што го добиваат со своите видеа, па и Џипи реши да запее. Иако после неговата прва песна, сваќаме дека тоа не беше добра идеја. Првенчето на Џипи, „Со тебе најдобро е“, се доби и видеозапис кој изобилува со љубовни моменти помеѓу него и прекрасната Ивана Шикоска, која што е дел од оваа приказна. Рака на срце, видеото е единствената добра работа во случајов, ако ја ставиме песната на мјут. Џипи, пријателе, држи се до YouTube. Дека најбитна ми е среќата твоја. И ден денес може искрено да се сака, само дојди со мене, подај ми твоја рака. И кога помислив никад нема подобро, ти се појави, го докажа спротивното, а сега остани, бидејќи ова вистина е. Кога сум заедно со тебе, тогаш најдобро е.